Тоа нема ни да си помисли министер тоа да го каже, дека да, законот вели вака, ама ја едноставно знам дека ќе ми ќутите и ништо нема да ми кажете, и едноставно ми се може, ко да е ова не баре популарен квиз, па кога ќе ви рипне популарноста, тогаш ќе ви даеме парите кои што ви се со закон определени. Во ниедна нормална земја, држава и особено нема да доживееш да целокупното судство молчи, Здружение на судии молчи, Здружение на обвинители не постои, молчи. Ниеден судија нема храброст да рече: „Господине, што е со вас? Законот е така.“ И тоа е све што треба да знаеш за македонското судство. Токму затоа не сум дозволил, нити планирам да дозволам на ниту еден судија, ниту на обвинител да ме гази. Затоа што нема на мене да тренирате строгост или на адвокатура да тренирате строгост, наша комора е многу пасивна во тој дел, кај нас може кој сака, што сака со нас да прави. Од авторитети, ја викам, они се многу, мислам, комората е многу стерилна, многу пасивна во тој дел, сум крајно незадоволен. Никогаш нема да дозволам ниеден обвинител и судија да гази по мене, респект секому, меѓутоа веднење главата никому, затоа што не го дигаат гласот онаму кај што треба, а на мене сигурно.